pije mlekovo, kantavo, kofe od prekrasna Alpska koza, што е најпотребно најпрвинце да направам за да го започнам процесот на мозење? Прво треба да ги измиеш имињата, да одмозеш и да почнеш со мозење. Тоа, да, стапот удрим. Да се обидеме, да го прикажеме на камера како тече мозењето на козина кова јаре, премногу некако не освои нас, но и ние го освоивме некако многу игриво. Другото, како се подготвува? Абе, доста, доста да си бе. Перо? Да поясниме само за гледачите. Често знаеме дека се консумира сурудката, особено од трудниците, богата е со витамини и минерали, но ајде подетално како се добива тој производ?